Во почетокот на 19-тиот век, османлиската држава била само сенка од некогашната моќна империја. Воено, економски и политички таа била инфериорна во поглед на големите западноевропски држави и на Русија. Во сите војни што во 18-тиот век ги водела со овие земји, таа претрпела порази и големи територијални загуби. Технолошкиот, воениот и цивилниот напредок на западноевропските општества во однос на затвореното теократско и конзервативно османлиско општество бил очигледен. До него не успеале да допрат промените во цивилното општество, предизвикани со француската буржоаска револуција од 1789 година. И тоа продолжило да функционира на ист начин како пред неколку векови. Уште повеќе, тоа сѐ уште било убедено во својата супериорност над неверниците. Губењето на територии и економската инфериорност ги натерало лидерите на државата да се обидат да направат промени на османлиското општество со радикални реформи, кои во историјата на оваа држава се познати како танзиматски реформи, според арапскиот збор танзимат, реформи, реорганизација. Но сепак за официјален почеток на сеопфатните танзиматски реформи се смета 1839 година. Тогаш од страна на државата бил издаден првиот од двата документи кои имале огромно политичко значење, не само за османлиската држава, туку и за перцепцијата на западните држави кон Османлиската империја. Тој текст официјално бил претставен пред највисоките државни претставници, исламските духовници и пред странските дипломатски претставници на 3 ноември 1839 година во паркот Ѓулхане во Истанбул, поради што бил наречен Ѓулхански Хати Шериф, султански декрет од Ѓулхане. Одредбите на овој важен документ опфаќаат повеќе аспекти од структурата на османлиската држава: правен, финансиски, административен и воен. Со него било објавено дека во иднина сите субјекти во државата законски се еднакви, без разлика на верата или националноста, што било спротивно на шеријатскиот муслимански закон. Сите поданици требало да бидат судени под еднакви закони и услови, со претходно спроведена истражна постапка. Секој требало да ги плаќа даноците директно на државата, согласно неговите приходи. Било забрането давањето на даноците под закуп, а воената служба не смеела да биде повеќе од 5 години. Со овој декрет исто така било прогласено дека сите поданици на државата се должни да служат во армијата, но сепак немуслиманите останале надвор од армијата. Всушност, со овој акт се настојувало да се дадат и да се гарантираат граѓански права во модерна смисла на зборот и да се создаде општество во кое правата на муслиманите и немуслиманите ќе бидат изедначени. Декретот бил силен удар врз темелите на теократскиот поредок во државата. Поради тоа, започнатите промени наидувале на отпор како од внатрешните антиреформски сили, така и однадвор, од големите сили, кои имале интерес империјата да биде што послаба. Крајната цел на европските држави била распарчување на територијата на Османлиската империја, која била наречена болниот човек на Европа, дефиниција која ќе ја следи до крајот на нејзиното постоење. Вториот важен проглас од овој период на танзиматските реформи, издаден од страна на Османлиската држава, е Хати Хумајунот, царско писмо од 1856 година. Овој документ бил издаден неколку дена пред да започнат мировните преговори по прекинот на судирите во Кримската војна, водена меѓу Русија и Османлиската империја. Овој документ бил многу поконкретен од Ѓулханскиот Хати Шериф. Тој многу подецидно на сите немуслимани им ја гарантирал безбедноста на животот, имотот и честа, како и запазување на нивните верски, традиционални и обичајни права. Основна причина за неговото издавање, всушност, било спречувањето на намерата на Русија да се наметне како главен заштитник на христијаните во Османлиската држава и да се меша во нејзините внатрешни работи. Бил укинат данокот арач, што го плаќале само немуслиманите, а сите поданици на империјата, без исклучок, станале рамноправни пред даночните служби. Исто така, била потврдена нивната рамноправност пред судските органи и во образованието. Сите поданици сега можеле да стапуваат во служба во државните органи и да бидат примани во исти училишта. Рамноправноста во правата и привилегиите значело и рамноправност во обврските. Така со Хати Хумајунот на христијаните повторно им бил даден рамноправен статус во однос на служењето во армијата. Меѓутоа, тие повеќе сакале, а за тоа биле охрабрувани и од властите, да плаќаат посебен данок на државата наречен Бедел и Аскеризе, замена за војска, отколку да служат во армијата. Со еден збор, Хати Хумајунот претставувал еден вид програма за продолжување со започнатите реформи. Западните големи сили, со цел да го намалат сѐ поголемото влијание на Русија на Балканскиот полуостров и посебно врз словенските народи, а да го засилат своето, го прифатиле Хати Хумајунот како документ со висок квалитет. Но се разбира, таквата поддршка на документот била дадена затоа што тој одел во прилог на нивните интереси. Без разлика на протестите од страна на муслиманите против овие два декрети, тие со себе донеле промени и освежување во застарената, конзервативна и скаменета структура на османлиската држава. Еден дел од тие промени, за прв пат од постоењето на империјата, допреле и до најниските слоеви на поданиците. Целта на реформите во финансиска сфера била монетарно зајакнување на државата и развивање на централна контрола, односно финансиска централизација. За координација на сите активности, во 1838 година било формирано првото модерно Министерство за финансии на Османлиската империја. Со таквата организација било можно да се подготви и првиот буџет, кој од 1846-47 година натаму бил подготвуван за секоја финансиска година. Друга област од финансиите на која во времето на Танзиматот и се посветило посебно внимание биле даноците. Така, наместо обврската даноците да се даваат во натура, било воспоставено плаќање во пари, според одредени стандардни принципи. Меѓутоа, овој модерен систем за тоа време не можел целосно да се спроведе во дело поради економските и социјалните услови во земјата. Исто така и собирањето на даноците веќе не го вршеле закупци, туку платени државни чиновници, контролирани од провинциските управници. Од аспект на финансискиот централизам, важни биле обидите за реформа во областа на парите и банките и формирање на банки со домашен капитал. Во 1847 година била формирана Банк де Константинопол, но во 1852 година таа банкротирала. На тој начин, обидот во Османлинската империја да биде формиран централен паричен и кредитен систем од домашен капитал пропаднал. Надмоќта на странските банки останала до крајот на постоењето на империјата и тоа е една од најслабите страни на танзиматските реформи во областа на финансиите. Втор момент, кој бил слаба алка во обидите за финансиски реформи, бил задолжувањето на државата. За да продолжи со реформите, централната власт кон средината на векот се свртела кон земање заеми однадвор. Првиот заем бил земен во 1854 година, а меѓу 1855 и 1875 година биле земени 14 заеми. Ваквото нерационално задолжување довело до банкротирање на државата кон крајот на владењето на султанот Абдулазиз 1861-1876 година. Сепак, иако финансиската централизација не била целосно остварена, бил направен значителен напредок во техниките на сметководството, во правењето на буџетот и во создавањето на финансиската бирократија. Пред крајот на 19-тиот век се почувствувало дека постои Министерство за финансии, кое веќе создало своја традиција. Реформите во правниот систем започнале со прифаќањето во 1840 година на новиот казнен закон, според кој сите граѓани на империјата биле рамноправни, и овчарот и министерот. Во 1858 година тој закон бил ревидиран со закон од француска провениенција, а во 1850 година од Франција биле преземени и трговскиот закон и законот за морска трговија, 1863 година. Законот за граѓанско право во најголем дел бил базиран врз шеријатот поради притисокот од улемата и конзервативната јавност. Бил издаден во 16 тома во периодот од 1870 до 1877 година. Иако тој претставувал зборник на муслимански закони, сепак во многу придонел во формулирањето на граѓанските права на османлиските поданици. Во 1858 година бил објавен нов земјоделски закон, кој всушност не донел ништо ново, туку само ја озаконил постоечката состојба во однос на сопственоста врз земјата и ставил ред во хаосот од закони и одредби. Еден од најголемите проблеми за реформите во правниот систем било укинувањето на традиционалните судски инстанци, кои се наоѓале во рацете на верските лица, кои биле најголеми противници на промените. Бидејќи не било лесно со декрет да се укинат судските инстанции на кадиите или на немуслиманските заедници, државата постепено започнала да создава паралелни јурисдикции, чија задача била да ги разгледуваат делата кои произлегувале од новите законски одредби. Така создадените во 1840 година трговски судови биле одвоени од верските судски инстанци. Исто така во 60-тите години бил создаден цел систем на судски инстанци, од казата до вилаетот, во кои се разгледувале криминалните дела. Во провинциските центри биле создадени и апелациони судови. Во тие судови рамноправно биле третирани и муслиманите и немуслиманите, а сведочењата на последните биле валидни како и на муслиманите. Со цел да се избегне регрутацијата на учените луѓе и на службениците само од конзервативните верски училишта, медресите, посебно внимание било посветено на реформите во образовниот систем. Но тоа наишло на најсилен отпор од страна на улемата и до 1839 година биле отворени многу мал број на средни училишта во кои се продолжувало школувањето после медресата и кои најмногу биле наменети за воена наобразба. Во 1847 година, Советот за јавно образование бил трансформиран во Министерство за образование, со што улемата постепено била изолирана од образовниот процес. Кон средината на 19-тиот век, во основното образование биле воведени наставни програми по аритметика, османлиска историја и географија, а била оставена и религиозната подготовка. Во вториот степен, во кој влегуваат училишта наречени руждие, рујди, односно прогимназии со ученици од 10 до 15 години, се учеле ориентални јазици, турски, арапски и персиски, математика, геометрија, историја, географија и религија. Средниот степен, идади, траел 3 години и имал најголем број предмети, ориентални и странски јазици, најчесто француски, економија, алгебра, аритметика, сметководство, хемија, филозофија, историја, географија. Од 1860-тите натаму биле отворени многу модерни државни и приватни училишта. Примерот со Робер колеџот, отворен во Истанбул од страна на американските протестанти во 1863 година, ја мотивирал државата да организира државен лицеј според примерот на модерните европски лицеи. Првиот и најпознат таков лицеј бил Султанскиот лицеј во Галата Сарај, основан во 1868 година со поддршка на француската влада. Во втората половина на 19-тиот век биле отворени преку 20 руждии и идадии, вклучувајќи школи за право, финансии, уметност, трговија, цивилна управа, безбедност и медицина. По многу тешкотии и дебати, во 1900-та година конечно бил отворен и Истанбулскиот универзитет. Овие училишта биле достапни за сите османлиски поданици, без оглед на етничкото потекло и верската припадност. Всушност, мешањето на различните верски и етнички заедници во империјата било цел на реформаторите со намера да ја задржат нејзината целовитост. Но поради тоа што немуслиманските поданици биле силно приврзани кон своето јазично и културно наследство, и поради тоа што тие имале свои сопствени училишта, кои често биле подобри од државните, бројот на немуслиманите кои се запишувале во државните образовни институции бил многу мал. Во духот на реформите, уште султанот Махмуд Втори вовел измени во своите навики и однесување. Како доказ за неговата поддршка на реформите, тој го прифатил европскиот начин на облекување, го напуштил стариот султански сарај Топкапи и се преселил во дворецот Долма Бахче, 1814, кој бил граден и уредуван во европски бароцизиран стил. Се возел во кочија, се појавувал во јавноста и патувал во провинциите. Тој учел француски јазик, организирал приеми и ги славел државните празници со помош на Џузепе Доницети, братот на познатиот италијански композитор. Преку бројни концерти во дворецот ја вовел западната музика, балетот, операта, а во армијата воената музика по западен модел. Сите државни чиновници од 1829 година морале да се облекуваат по европски модел и да носат фес. Бројот на странците, дипломатите, експертите, трговците и слично како во Истанбул се зголемил и во одредени квартови на градот, особено во неговиот европски дел, постепено започнала да се чувствува и проевропска атмосфера во секојдневниот живот. Периодот на Танзиматот се карактеризирал со плејада книжевници, кои постепено ги совладувале литературните форми, позајмени од Запад: роман, театар, филозофски есеи, журналистика, и ги користеле тие средства да полемизираат, критикуваат, поучуваат и ги образуваат читателите. Некои од нив издавале и приватни весници на турски јазик, со што во јавноста за прв пат се јавила политичка критика преку јавно гласило кое не добивало помош од државата. Колку и да биле мачни, бавни и мали тие чекори кон модернизацијата, тие сепак придонеле во самото тоа општество да бидат прифатени одредени норми, вредности и стандарди кои подоцна го овозможиле и прифаќањето на првиот устав во Османлиската империја, 1876 година. Реформите се почувствувале и во провинциите, се до најниските административни единици. Во 1864 година бил донесен закон за вилаетите, со кој биле формирани 27 вилаети, кои се состоеле од по неколку санџаци, разделени на кази. Казата била формирана од нахии, а најмала основна единица, помала од една нахија, било селото и маалото во градовите. Сите највисоки провинциски управници, односно валиите, биле назначувани од централната власт, додека самите валии ги назначувале мустасарафите, управниците на санџаците, и кајмакамите, управници на казите. На чело на нахиите биле мудурите, додека по селата управувале мухтарите, коџабашии, на кого им помагал совет на старешини. Локалната управа се грижела за сите секојдневни работи на провинциската власт, со сите нејзини аспекти: социјален, безбедносен, здравствен, образовен, финансиски. Во органите на локалната власт, од вилаетот до нахијата, учествувале и христијаните и евреите. Своето управување во вилаетите валијата го остварувал преку управен совет, во кој покрај највисоките функционери на вилаетот учествувале и претставници избрани од народот, од кои двајца требало да бидат муслимани, а двајца немуслимани. Исто така, во него по функција членувале и духовните водачи на немуслиманските верски заедници. Во центарот на вилаетот постоел голем апелационен суд, кој се состоел од шест членови поротници, и тоа тројца муслимани и тројца немуслимани. И на ниво на санџак постоел управен совет, во кој покрај најважните функционери влегувале духовните претставници на немуслиманското население, како и четири изборни членови, двајца муслимани и двајца немуслимани. Во седиштето на санџакот постоел касационен суд, кој се состоел од шест членови поротници, и тоа тројца муслимани и тројца немуслимани. Во управниот совет на казата, исто така, влегувал духовниот водач на немуслиманското население и уште четири члена, двајца муслимани и двајца немуслимани. Во секоја каза постоел основен граѓански суд, со него раководел кадијата на казата, а се состоел од муслимани и немуслимани. На најниско ниво во организационата структура на вилаетите била селската управа. За секоја конфесионална група во едно село постоеле по двајца мухтари. Ако во едно село имало помалку од 20 куќи од една конфесија, тогаш таа имала еден мухтар. Тие биле посредници меѓу власта и населението, како за прибирање на даноци, така и за сите други работи. Под нивно раководство се наоѓале лица кои извршувале функција на селска полиција, познати под името селски бекчии, шумари и слично. Во секое село имало по еден селски совет, составен најмногу од 10, а најмалку од три члена. духовните водачи на муслиманското и немуслиманското население, во секое село биле членови на селскиот совет. Селските мухтари биле бирани секоја година од жителите на селото, кои припаѓале кон иста конфесија, кои биле постари од 18 години и кои плаќале најмалку 50 грошеви данок. Иако тие биле бирани на една година, било дозволено да бидат избирани и на подолго време. Организирањето на органите на централната власт и во провинциите претставувал еден од најголемите успеси на танзиматските реформи. Со нив бил завршен периодот во кој локалните моќници и управници можеле целосно независно да управуваат со провинциските работи, со приходите и со расходите, со воените и полициските работи. Новите органи на управување силно ја централизирале власта, чија што контрола се спуштала и до најниските административни единици, нахиите и селата. Таа локална администрација всушност била потребна на централната власт за да може што полесно да го оствари своето влијание и контрола, а не била резултат на некои либерални и демократски принципи. Но сепак, формираната локална и модерна администрација била главниот носител на правни, културни, политички и општествени промени. Државните и локалните институции веќе не можеле да се објаснуваат само во рамките на исламската традиција и под нејзина закрила, затоа што веќе и немуслиманите учествувале во управата под одредени правила. Тоа имало влијание и допринос и во преминот на Османлиската империја кон парламентарен живот. Се разбира, христијаните биле застапени во телата на локалната власт и во македонските градови. Најважниот колективен орган на локалната власт бил административниот совет, со кого раководел кајмакамот, управникот на казата. Тој совет бил составен од два вида членови, и тоа членови по функција во состав: наибот, заменик на казата, градскиот муфтија, духовните старешини на немуслиманите и секретарот на казата, и изборни членови, двајца муслимани и двајца христијани. Доколку во градот имало и еврејско население, тогаш во составот на овој совет влегувал и претставник од оваа заедница. Должноста на овој совет била да се грижи за извршување на прописите од областа на граѓанските, финансиските и полициските работи, собирање на даноците, јавните работи, безбедноста, катастарот и земјоделството. Тој немал право да се меша во правосудството. Според законот од 1865 година, во правосудниот дел од локалната управа во казите било предвидено во седиштето на секоја каза да постои граѓански суд. Со него претседавал кадијата на казата, а се состоел од три члена: муслимани и немуслимани, наречени поротници. Овој суд расправал и решавал спорови на основа на граѓанските закони, како и помали кривични дела и престапи што биле во негова компетенција. Освен овие две најважни тела, постоеле уште неколку комисии кои имале мешовит состав и кои функционирале како дел од локалната цивилна власт. Така во сите кази постоел општински оддел, кој бил составен од повеќе членови, во зависност од големината на казата. На пример, општинскиот оддел во Штип, кон крајот на 19-тиот век, броел седум членови, од кои тројца биле муслимани, тројца христијани и еден евреин. Исто така во овој оддел имало и еден инспектор, муслиман, потоа двајца чауши и девет пожарникари. Според податоците од салнамињата и за другите градови, застапеноста на немуслиманското население во овој оддел обично изнесувала една третина од вкупниот број членови. Имало исклучоци, како што е случајот, на пример, со Охрид, каде што овој оддел бил во состав тројца муслимани, тројца христијани и еден евреин лекар. Должноста на овој оддел била да се грижи за хигиената и здравството во градовите и затоа речиси во секој од нив имало по еден лекар. Во негова надлежност била и заштитата на населението од елементарни непогоди, пожари, поплави, земјотреси. Христијаните и евреите биле застапени уште во неколку комисии кои постоеле во локалната управа. Тоа биле пред се Комората за земјоделие, трговија и занаетчиство, која броела четири или пет члена, од кои најчесто двајца биле христијани. Потоа комисијата за обезбедување средства за превоз на војската, во која од пет членови еден бил христијанин. Комисијата за мухаџирите, во која од зависност од нејзината бројност, една четвртина биле христијани, како и комисијата за реформи, каде имало вклучени еден или двајца христијани. Од наведените примери, во однос на бројот на немуслиманите во телата на локалната управа, може да се заклучи дека таа застапеност се разликува од една каза до друга и во просек изнесува една четвртина до една половина од вкупниот број членови во соодветното тело. Посебно се водело сметка доколку во казата имало еврејско население и тоа да има свои претставници во локалната управа. Исто така, во градовите каде христијанското население било со мешан етнички состав, се водело сметка за еднаква застапеност на различните етнички групи. Така, во Административниот совет на казата Воден, од христијанското население, претставници биле Ристо Пејо и Христодуло Пелас. Во врска со учеството на немуслиманите во локалната градска власт, посебно внимание привлекуваат уште два моменти. Прво, ниту еден од немуслиманите кои партиципираат во власта немаат никаква функција во телата во кои членуваат. Во сите разгледувани кази тие се само обични членови на советите или општинските комисии. Сите претседатели, писари, секретари, комесари, инспектори во локалната власт се муслимани. И второ, многу често еден или двајца христијани, секако богати и влијателни луѓе, биле членови на повеќе општински комисии и се речиси единствените претставници на својата заедница во локалната власт. Карактеристичен е примерот со Хаџи Постол и Јованче Ага од Штип, кои во исто време биле членови на шест комисии во Штипската локална управа. Очигледно, на овој начин тие стекнувале уште поголемо влијание во својата заедница, а нивното ефикасно учество во толку голем број комисии било сведено на чиста формалност. Вакви примери има и во другите македонски градови, што во крајна линија одело на штета на самите христијани, чии права и интереси не биле застапувани и заштитувани на вистински начин. Отворањето на империјата кон западноевропските земји придонело во поголемите македонски градови да се отворат конзуларни претставништва на некои од европските сили. Во вилаетските центри Солун, Битола и Скопје, а повремено и во некои други градови од средината на 19-тиот век, Велика Британија, Франција, Русија, Австро-Унгарија, Италија континуирано имале свои претставници. Меѓу другото, тие биле важни за христијаните затоа што тие сега имале до кого да ги упатат своите жалби и поплаки и имале од кого да очекуваат заштита. Кон овие конзуларни претставници на европските сили, подоцна се приклучиле и конзулите на балканските држави, конечно признаени или формирани по Берлинскиот конгрес во 1878 година. Сето тоа овозможило Македонија да добие посебно место во политиката на овие држави и да добие специфичен политички идентитет. Исто така, танзиматските реформи ги направиле Солун, Битола и Скопје вилаетски седишта, а со тоа и важни административни, воени и образовни центри. Во нив биле сконцентрирани најважните државни и воени институции за управување со вилаетите, а исто така и највисоките образовни институции во провинциите. Пренесувањето на командата на османлиската војска во Битола во 1820 година, која станала и главно седиште на Румелија, како и отворањето на воената школа во Битола во 1847 година, го направиле овој град познат во целата империја. Сето тоа било уште повеќе потенцирано со доаѓањето на конзулите во него, пошто тој бил наречен град на конзулите. Исто така, по префрлањето на седиштето на Косовскиот вилает во Скопје, 1888 година, по отварањето на неколку државни училишта во него и по пристигнувањето на првите конзули, и Скопје станал важен административно-политички центар. Во овие два града, заедно со Солун, којот порано веќе бил перцепиран како најважен град на Македонија, се насочила сета образовна, економска и политичка елита на овие вилаети. Во нив започнале да се шират и да се продуцираат идеи кои допирале до најсуштинските прашања од животот на христијаните, кои пак имале активно учество во нивното артикулирање. Танзиматските реформи донеле големи промени во правниот, економскиот и во социјалниот статус на самите христијани. Христијанските поданици на Портата можеле да поседуваат имот под еднакви услови како и муслиманите. Можеле да се занимаваат со трговија под исти услови како и муслиманите, а во некои области дури биле побогати и од муслиманите. Еве за тоа што пишува во еден свој извештај британскиот вицеконзул во Скопје, Џон Блант, во 1860 година. Во некои села тие, христијаните, се исто така богати како и муслиманите, а во некои дури и побогати. Претежно, христијанските села се сместени во рамнините, додека пак муслиманите ги населуваат планинските села. Разликата е во тоа што селата што имаат добри патишта се во предност над оние што немаат. Разгледувајќи ја заемната положба на двата елемента, не е тешко да се забележи дека изземањето на христијанското население од служењето војска му нанесе голема неправда на турското население, а особено на селското население. Христијанските села се подобри и почисти, дворовите полни со добиток, а жителите подобро облечени отколку турските. Напредокот на христијаните најдобро може да се види за време на некој празник. Градењето куќи, што претставува еден од најсигурните знаци на благосостојба, активно се врши од христијаните во градовите. Цените на материјалите и работната рака исто така се зголемија и затоа куќите се поскапи, подобро изградени и покомфорно опремени. Муслиманите, особено од повисоките класи, постепено започнале да го губат тлото во однос на демографијата, земјоделието и трговијата. Речиси во секој град, улиците, дури и цели квартови преминувале во рацете на христијаните. Во судовите, верски спорови биле издвоени од граѓанските, а сведочењата на муслиманите и немуслиманите биле рамноправни. Мачењето во затворите, кое претходно било често употребувано, постепено било отстранувано. Исто така, забраните од типот да не се пуши или да не се јава во присуство на Турчин, обавезно да се станува во негово присуство, веќе било минато. Понижувачките термини како ќафир и ѓаур, кои од страна на властите биле употребувани за христијаните и предизвикувале чувство на омраза и навреда, сѐ помалку биле во употреба. И најпосле, најголемото и најпозитивно влијание реформите го имале во верскиот живот. Конечно, била симната забраната и мачното добивање дозвола за изградба на цркви. Во цела Македонија, од средината на 30-тите години на 19-тиот век, постои вистински бум во изградба на цркви во градовите и селата. И сега тие не се веќе со скромни размери и нивните врати не се вкопани во земја, заради праксата да не се дозволува црквите да бидат градени високо над земјата. За тоа најдобро сведочат црквата Свети Димитрија во Битола, 1830-та, и црквата Света Богородица во Скопје, 1835 година. Високата Порта веќе не правела никакви пречки во издавањето на дозволи за изградба на црквите. Во врска со ова прашање, британецот Џон Блант во веќе цитираниот извештај наведува: „Не постои друга земја каде што на потчинетите слоеви им е дозволено да ги слават своите религиозни обичаи до тој степен и со таква помпа, како што тоа се практикува во Турција.“ Колку и да наидувало на пречки спроведувањето на овие реформи од страна на конзервативните кругови во османлиското општество, посебно во поглед на давањето права на христијаните, сепак тие во голема мера ја подобриле својата правна, социјална и економска положба. Од граѓани од втор ред, тие станале рамноправни граѓани во едно општество кое настојувало да се трансформира и да го продолжи своето постоење што е можно подолго. Тоа, од друга страна, им овозможило на христијаните да почнат да размислуваат и за свое целосно национално и културно ослободување.